Вчера на 11 март се навршија 80 години од Холокаустот на македонските евреи. Од ова место, 7144 мажи и жени, деца и старци, во три конвои биле спроведени до железничката станица, натоварени во сточни вагони и депортирани во логорот на смртта Треблинка. Денес, минувајќи еден краток дел од патот на нашите еврејски сонародници, размислуваме за тој мрачен период што нашиот познат поет Ацо Шопов го опиша како време изместено од своите зглобови. Како беше возможно да се осмисли и спроведе ова радикално зло, и тоа во ерата на разумот, во научно и технолошки најразвиениот континент на светот, меѓу најобразованата генерација дотогаш? Антисемитизмот, што со векови тлееше во Европа, најде своја легитимација во неколку светогледи кои се преклопија. Нихилизмот го релативизираше вроденото достоинство и вредноста на човекот. Социјалдарвинизмот, нацизмот и фашизмот ги делеа народите на супериорни и инфериорни и ја всадуваа идеологијата на презир кон слабите и ранливите. Беше создаден морален вакуум во кој категоријата на злото ги потисна категориите на доброто и хуманото. Сето ова резултираше со Холокаустот како индустриализиран геноцид со масовни депортации, фабрики на смртта, гасни комори и крематориуми. Меѓу 6 милиони евреи кои настрадаа беа и нашите сонародници. Во нивната судбина можеме да ги препознаеме сите етапи на Холокаустот. Првиот чекор бил дискриминацијата. Фашистичкиот режим во тоа време во Софија го донел законот за заштита на нацијата со кој македонските евреи биле систематски дискриминирани. Лишени од државјанства и правна заштита, евреите биле отпуштани од јавните служби, децата исфрлани од училиштата, семејствата протерувани од нивните домови. Вториот чекор бил изолацијата. По наредба на комесаријатот за еврејски прашања, евреите морале во јавност да ја носат жолтата Давидова звезда. На тој начин, вековниот симбол на еврејскиот идентитет беше злоупотребен за да ги стигматизира евреите како различни, туѓи и опасни. Третиот чекор бил дехуманизацијата. Речи си сите евреи од Скопје, Битола и Штип, од Скопскиот монопол, биле депортирани во Треблинка, каде што во гасни комори згаснаа животите на близу 1 милион лица, меѓу нив и на македонските евреи, кои представуваа 98% од севкупната македонска еврејска популација и третина од вкупните македонски жртви во Втората светска војна. Никаде во Европа морбидниот концепт, наречен конечно решение на еврејското прашање, не бил поефикасно спроведен отколку во тогашната окупирана Македонија. Соочени со овие факти, обврзани сме да ги поставиме следниве прашања. Дали ние, денешните генерации, имаме право да смируваме нечија нечиста совест околу Холокаустот на македонските евреи? Дали смееме да молчиме пред историскиот ревизионизам, што ги рехабилитира злосторниците и ги слави виновниците? Дали треба да заборавиме со чии подписи македонските евреи беа систематски лишувани од нивните граѓански, економски и човечки права и испратени во смрт? И во хебрејскиот, и во македонскиот јазик, изворното значење на зборот правда упатува на она што одговара на вистината. Правда значи да се препознае и именува вистината и таа да биде почитувана од сите. За да има помирување, треба да има извинување за улогата на профашистичката влада во Софија во тоа време во депортацијата на македонските евреи. Драги сограѓани, кога луѓето не се спротивставуваат на неправедните системи, стануваат или активни соучесници, или пасивни наблюдувачи. Но и во услови на тешки времиња и окупација имаме бројни примери на храбри поединци кои, ризикувајќи ги собствените животи, одлучиле да спасат евреи. Јад Вашем ги призна како праведници меѓу народите: Стојан Богоја Силјановски, Тодор и Пандора Хаджимиткови, Трајко и Драгица Рибареви, доктор Смилјан Чекада, Борис и Васка Алтипармак, Александар и Блага Тодорови.
Голем дел од преживјаните евреи се вклучија во народно-ослободителната и антифашистичка борба на македонскиот народ. Еден од нив е и штипјанецот Исак Сион, кој беше учесник и на државотворното заседание на АСНО. На денот на ослободувањето на Штип, тој бил единствениот кој не се радувал, затоа што во разурнатото еврејско мало, синагогата била уништена, а сите куќи на неговите близки и познати биле празни, без луѓе. Ни слични трауми минаа, речи си, сите преживеани евреи. Некој од нив заминаа во Израел и станаа мост на поврзување меѓу нашите две пријателски држави. Оние кои останаа, ја обновија еврејската заедница и активно се вклучија во изградбата на македонската држава. Почитувани присутни, ова е критично време кога бројот на преживеани сведоци на Холокаустот се намалува, а антисемитизмот, за жал, се зголемува. Нашите институции се должни да ги спроведат обврските што како држава ги преземавме на Меѓународниот форум за Холокаустот во Малме. А тоа е преку наставната програма и задолжителната посета на Мемориалниот центар на Холокаустот да ги едуцираме учениците за вистината за овој геноцид и да ги заштитиме од опасниот вирус на антисемитизмот. Добитникот на Нобеловата награда за мир, Ели Визел, наречен Совеста на светот, во една прилика рече: ако нешто може да го спаси човештвото, само меморијата може. За мене надеж без меморија е налик на меморија без надеж. Почитувани, затоа наша морална обврска е да се сеќаваме и да не забораваме, за да не дозволиме никогаш повеќе силите на злото да добијат шанса да го повторат злосторството. Благодарам.